фирмите задоволни, ветувањето за намалување на казните се остварува. Владата досега усогласи 106 закони кои влегуваат во собраниските процедури кои се усогласени со законите за прекршоци, содржајќи помали казни за компаниите. На последната владина седница, вкупно 78 закони биле усогласени, а предходно нови 28 закони од различни области, финансии, економија, труд и социјална политика, земјоделие и други, исто така биле усогласени за намалување на казните. Најголем бенефит ќе имаат помалите фирми. Еден месец по доаѓањето на власт, односно по победата и по формирањето на владата во 2014, изготвивме закон со кој што се намалуваат казните. Го испративме во парламентот, но дури една година не можевме да обезбедиме двотретинско мнозинство за законот да помине и граѓаните и компаниите да ги почувствуваат тие бенефити. За среќа дури сега, во јули, успеавме некако да обезбедиме двотретинско мнозинство со кој што се намалуваат казните за граѓаните. Како што кажавме, казните ќе бидат намалени за неколку пати. За помалите фирми, казните ќе бидат намалени за 6 до 8 пати, за средните фирми за 2 до 4 пати, а ќе има намалување на казните и кај големите фирми. Казните ќе се одредуваат врз основа на три критериуми: големината на фирмата, односно вкупниот приход, бројот на вработени и предходното поведение. Нивелирањето на казните согласно економската моќ на компаниите беше едно од ветувањата во предизборната кампања, но и барање на бизнис коморите во земјава. Во иднина, санкциите за оние што плаќаат казни да бидат нивелирани според економската моќ на субјектот. Да не плаќаат исто фабрики кои што имаат комбинати, капацитети кои што имаат по 200, по 500 вработени и голем капитал, и мали дуќанчиња кои што имаат по еден или двајца вработени. Казната да биде нивелирана според процентот на нивната економска успешност, односно според доброто што го имаат, за да не се случи помалите да пропаѓаат заради високи казни. И тоа е предвидено во оваа програма. Бизнис заедницата позитивно се изјасни за намалување на казните. Многу значајно беше и тогаш, сега го видовме нели спроведувањето на дело дека овие мерки, односно дело од овие мерки, во конкретниот случај промената на законот за прекршоци, дека едноставно ќе се подобри деловното работење, односно деловното окружување на компаниите и ќе се улесни, да кажеме, ќе се улесна сите оние секојдневни проблеми кои што ги има во текот на своето работење, предизвикани од инспекциските служби, дали поради некои недостатоци или поради одредени незнаења кои што ги има компаниите. Со измените во законот за прекршоци, казните кои важеа досега драстично се намалуваат или во просек за 2 до 4 пати. Кај најмалите фирми намалувањето ќе изнесува од 5 до 7 пати. Во иднина ниту една фирма нема да плаќа казна во полни износ.